Годинава, за исплата на плати во јавниот сектор ќе се потрошат повеќе од 538 милиони евра. Со ребаланс на буџетот планирано е зголемување на сумата за 1,7%, но од владата тврдат дека растот нема да биде како последица на порастот на бројот на вработени. Расходите за исплата на платите се проектирани на ниво од 33,2 милијарди денари, со чии рамки содржани се ефектите од контролата на новите вработувања, оптимизација на јавната администрација како ефектот за усогласување на платите на вработените кај буџетските корисници со минималната плата. Се наведува во ребалансот на буџетот. Пред тешкиот товар за стопанството, голем број на државни институции, агенции, комисии, заводи, инспекторати, фондови и слично, и јавниот интерес каде одат парите на граѓаните се причина за анализата на Портабл. Колкави се платите во министерствата? Просечна бруто плата од 51.755 денари има во Министерството за економија, со раст за 4.000 денари во однос на лани, а во овој ресор работат 269 лица. Во Министерството за локална самоуправа просечна бруто плата изнесува 54.680 денари, а вработени се 56 луѓе. Просечната бруто плата во Министерството за здравство изнесува 47.521 денар, а вработени се 194 лица. Министерството за култура е со 200 вработени и просечна бруто плата изнесува 47.022 денари, додека просечна бруто плата во Министерството за информатичко општество, во кое се вработени 245 лица, изнесува 37.988 денари. Под Министерството за образование се водат 7.441 вработен, а просечна бруто плата изнесува 45.326 денари. Министерството за труд и социјална политика има 1.924 вработени. Просечната бруто плата по вработен изнесува 40.600 денари, зголемена за околу 2.500. Во Министерството за транспорт и врски со 255 вработени, просечната бруто плата изнесува 45.550 денари. Во Министерството за животна средина 46.600, а во Министерството за финансии 45.700 денари. Во Министерството за правда има 217 вработени, просечната бруто плата изнесува без малку 43.500 денари. Внатрешни работи има 11.780 вработени и просек од 58.000 денари. Сепак, ресорот кој ги урива сите рекорди е Министерството за надворешни работи. Податоците се интересни и тие гласат: Вработени има 444 лица. Просекот им е 117.000 денари. Во Секретаријатот за европски прашања со 97 вработени, просекот на бруто платата изнесува 53.000 денари. Во Владината служба за општи и заеднички работи има 379 вработени и тие се со просечна бруто плата од 40.800 денари.